Насловна страна на денешниот дневник. Изгласан нацрт буџетот за 2020 година. Новите вработувања за кои мнозинството во Охридскиот совет даде зелено светло за опозицијата неоправдани. Архитектонско-урбанистичката анализа на Тетрактис ја актуализира темата за локација за Марина. Фудбалскиот меч Охрид Кадино со хуманитарна цел. Црниот биланс во Албанија се искачи на 49 жртви. За најавените и за другите настани од денес ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме претежно сончево време со појава на локална облачност, ветровито и надпросечно топло за овој период од годината. Дневната температура се искачи до максимални 13 степени. Во текот на ноќта петок кон сабота умерено облачно и нестабилно време со услови за врнежи од дожд. Утре во Западна Европа ќе провладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Врнежи се очекуваат и на Балканскиот полуостров. Во останатите предели од континентот умерено облачно време со повремени сончеви периоди и свежо со пад на дневните температури. На Балканскиот полуостров ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и свежо со пад на дневните температури, а на планините со слаби врнежи од снег. Во северните предели умерено облачно време со сончеви периоди, максималните температури од 6 до 17 степени. Во Македонија во сабота умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, ветровито и свежо. Во доцните попладневни и во вечерните часови врнежите од дожд ќе престануваат. Минималните температури ќе се движат во интервал од минус 1 до 7 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат до 7, односно до 16 степени. Во Охрид утре умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, ветровито и посвежо со пад на температурата. Ќе дува засилен југозападен ветер. Минималната температура од 4 степени, додека пак максималната дневна до 11 степени. Во недела по свежото утро и температура од минус 2 степени, во текот на денот претежно сончево со појава на локална облачност и максимални 6 степени. Во понеделник умерено облачно со повремени сончеви периоди и температура до 8 степени. Во вторник умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и максимални 6 степени. Постојано ниски цени. Ново, Джими Ринки 1 килограм 439 денари. Кајмак 200 грама 67 денари. Сладко од јагода 440 грама 72 денари. Влошки хигиенски 109 денари. Кам, купувај мудро. Познатиот вкус и квалитет на производите на Бако, достапни и во Струга. Наскоро, во Струшката чаршија, нов продажен простор на брендот Бако. Бако, вкус што не се заборава. Викенд забава во Fish and Lounge Bar Лихнидос. Уживајте во добра храна и музика во живо во петок со Тајфата и Димитар Андоновски и сабота со Кико и Коки. Резервирајте на време во Fish and Lounge Bar Лихнидос. Викенд акција во Миса Маркети. Диамант майонез 750 грама 75 денари. Киси трейт маслинки 179 денари. Ослик 1 килограм 109 денари. Пекабеско печеница 359 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети.
Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Изгласан нацрт буџетот за 2020 година. За опозицијата тоа е речиси копија на минатиот и има многу недостатоци. А за позицијата пак буџетот за наредната година ќе биде развоен. Најмногу средства ќе се издвојат за уредување градежно земјиште, инфраструктурни зафати и реконструкција и изградба на улици и патишта. Започна кроењето на буџетот за 2020. Денес, од кога беа прифатени нацрт развојните програми, беше изгласан нацрт буџетот кој за опозицијата речи си копија на минатиот, со сосема мали измени. Сметат дека во буџетот треба да бидат застапени други проекти освен предвидените, бидејќи од состаноците што ги имале со граѓаните по местни заедници, добили информации дека има многу прашања и проблеми кои ги засегаат, а за нив не се предвидени пари во буџетот за 2020. Ке реагираме со амандмани и точно тогаш ќе разговараме за сите оние недостатоци каде што ние мислиме дека ги има во огромен дел и бројот на амандмани кои што ќе биде на реална основа поставени и затоа ви кажав ќе разговараме и тогаш ќе биде еден спој на реална потреба на граѓаните до добро функционирање на општина. За позицијата пак буџетот кој треба да се донесе за наредната година ќе биде развоен. И овој пат најмногу средства ќе бидат издвоени за уредување градежно земјиште, инфраструктурни зафати, за реконструкција и изградба на улици и патишта. Предвидени се повеќе средства за експроприација од кои поголем дел ќе се искористат за парцелата каде е предвидена изградба на катна гаража по модел на јавно-приватно партнерство. Предвидена е реконструкција на улицата Прва Македонска ударна бригада, реконструкција на улицата Македонски бригади, на улицата Марко Цепенков, реконструкција на улици во населбата Христо Узунов, изградба на тротоари и велосипедски патеки на 15-ти корпус, изградба на атмосферска канализација на 7 ноември, изградба на паркинг места во Обштина Охрид, уредување на плоштадот Крушевска република, уредување на коритото на реката Грашница, изградба и реконструкција на детски игралишта. Во делот на јавното осветлување предвидени се 8,5 милиони денари, со што ќе се прошири постојното осветлување со изградба на нови мрежи. 16 милиони евра се предвидени за капитални инвестиции во образованието. Нацрт буџетот на Општина Охрид за 2020 година е развоен буџет. Заклучокот можеме да го донесеме како резултат на големиот процент на учество на капиталните расходи во вкупниот буџет. Купните приходи во нацрт буџетот се проектирани на износ од 1 милиарда 184 милиони 138.350 денари, додека приходите само на основниот буџет се проектирани на 661 милион 761 1845 денари. Буџетот ќе се донесе на седницата на Совет која треба да се одржи најдоцна до 20 декември. Постанува да се види дали некои од забелешките на опозицијата ќе бидат земени во предвид. Обштинската организација на Сојузот на борци од Народно-ослободителната војна на Македонија 1941-1945 и на граѓаните продолжувачи во обштините Охрид и Дебарца по повод 29 ноември, 76 годишнината од второто заседание на АВНО 1943 година, одржаа историски час. На тема улогата и значењето на АВНО и во создавањето на македонската држава, на трибината зборуваше Наце Ивановски, професор по историја. На второто заседание на антифашистичкото веќе на Народното ослободување на Југославија, беа донесени одлуки од огромно значење за натамошниот тек на вооружената борба, а посебно значење има за македонскиот народ. Во одлуката за изградба на Југославија врз федеративен принцип, АВНОЙ на сите народи им загарантира рамноправност и право на самоопределување. Оваа одлука е од посебно значење за македонскиот народ.
На ова заседание тој за прв пат во својата историја се здоби со рамноправност со останатите југословенски народи, како резултат на неговото учество во антифашистичката војна. Архитектонско-урбанистичка анализа за ревитализација на студенчишко блато преку воспоставување на одржлив економски модел на компанијата Teractics повторно ја актуализира темата за најпогодна локација за изградба на Марина. Експертите, научните работници, екологистите не оспоруваат дека е потребна Марина, но и дека треба да се избере соодветна локација која нема да има еколошки последици. Од Министерството за животна средина и просторно планирање велат дека доколку се утврди дека таа Марина би значела деструкција на блатото, таков проект сигурно нема да се дозволи. Проблемот околу изборот на соодветна локација за изградба на Марина во Охридското езеро повторно актуелен. Експертите, научните работници, екологистите не оспоруваат дека е потребна Марина, но се едногласни дека при изборот на локација за таков инфраструктурен зафат треба да се внимава за да се избегне загадување на Охридското езеро. Компанијата Teractics неодамна изработи архитектонско-урбанистичка анализа за ревитализација на студенчишкото блато преку воспоставување на одржлив економски модел, што подразбира изградба на содржини кои се насочени кон развој на локалитетот, меѓу другото изградба на Марина. Државниот секретар во Министерството за животна средина и просторно планирање Ана Петровска вели дека е запознаена со овој концепт, но потенцира дека при неговата изработка не било соработувано со биолози и тоа е една пракса која треба да се менува. Мораме да обезбедиме дека студенчишкото блато, кое што е многу важно и за квалитетот на езерото и за таа крајбрежна функционалност за која што толку пати зборува, да биде сочувано, доколку се утврди, доколку експертите утврдат дека таа Марина би значила деструкција, а бидејќи во првата заштитна зона, на прв поглед изгледа дека тоа ќе значи деструкција, таков проект сигурно нема да може да се дозволи. Изградбата на Марина е повеќе од потребна со оглед на големиот број пловни објекти во Охридското езеро, чиј број се повеќе расте па сега изнесува околу 1000. Но од граѓанската иницијатива Охрид СОС вела дека поради ваквата состојба најпрво треба да се направи студија за бројот на пловилата и за тоа какви пловни објекти може да пловат, па дури потоа да се разговара за локација на Марината. Во близина, во студенчишко блато и во близина студенчишко блато не треба да се предвидува никаква Марина, ради што во крајна линија Марината бара вода. Таму немаме вода, најверојатно се планира да се прокопа делот просторота. Таму и да се донесе вода, што тука повторно ќе биде застоена и ќе представа голема опасност за и за езерото, и за во крајна линија, и за блатото, и за целиот простор. Меѓу можните локации за изградба на Марина покрај студенчишкото блато се споменуваше и градското пристаниште, но како најпогодни според Талевски би биле Грашница или Далјан. Утрешниот фудбалски меч Охрид Кадино со хуманитарна цел. Фудбалскиот клуб Охрид утре во 13 часот на домашен терен против Кадино ќе го одигра последниот натпревар во есенската полусезона во втората македонска фудбалска лига Запад. Дербито на екипите од дното на табелата е значајно за обстанокот на Охридскиот клуб. Фудбалерите се подготвени да дадат максимум на теренот и да освојат 3 бода, за да не завршат на последната позиција. Дополнителен мотив име што надпреварот ќе биде со хуманитарен карактер, бидејќи Охридскиот клуб собраните средства ќе ги донира за лекување на Трајан Целески Тачо. На влезот од стадионот Билјанини извори ќе се постават кутии во кои ќе може дополнително да се донираат средства за лекување на Тачо. Тој еднаш успешно се избори со туморот на мозокот, но болеста повторно му се врати и потребни му се средства за лекување. Во понеделник од 9 часот ќе има прекин во водоснабдувањето на следните улици. Дел од Партизанска, од Факултетот за туризам и угостителство до пресекот со улицата Асном. Дел од Кеј Македонија, од хотел Милениум до пресекот со улицата Асном и делот од улицата Асном од пресекот од Кеј Македонија до кружниот тек кај булевар Туристичка. Прекинот е поради интервенција од работната единица водовод Охрид и предходно беше најавен за денеска, но на барање на угостителските објекти кои што гравитираат на улиците каде што беше најавена интервенцијата, истата се одложи за во понеделник 2 декември. Да ги погледнеме и вестите од светот. Најновиот биланс на жртви од земјотресот во Албанија е 49, од кои 25 се загинати во Драча, 23 во Туман
и една жртва волјач, соопшти утро во премиерот Еди Рама на вонредна седница на владата. Во Драчилјада 260 луѓе се сместени надвор од своите домови, дел во хотели, во школски сали, а дел се во шатори или кај своји блиски. Во Туман околу 500 луѓе се сместени во шатори. Во Тирана 3480 луѓе се без покрив над главата и тие се сместени во прифатни центри, шатори или кај своји блиски. Шаторите што се поставени во Туман и Лач ќе бидат отстранети и како што порача премиерот Рама, семејствата ќе бидат сместени во хотели. Според податоците со кои располагаат, Рама вели дека во Драч се оштетени преку 700 станови, од кои 12 подполно, а оштетени се 176 гради. Во Тирана оштетени се 230 станови, од кои 15 целосно, а 8 згради се надвор од функција, преку 60 се тешко оштетени. Тој повторно повика финансиската помош да се испраќа на државната електронска платформа ealbania.al за да може парите транспарентно да се трошат. Рама рече дека досега се собрани околу 5 милиони евра и 1,5 милиони долари, а на преку други веб страници биле собрани 4,5 милиони евра. Ирачките сили за безбедност убиле најмалку 40 антивладини демонстранти во последните 24 часа додека насилството ескалира во главниот град Багдад. Демонстрантите пред два дена го запалија иранскиот конзулат во светиот шиитски град на Джафа во јужен Ирак, што Техеран остро го осуди. Од тогаш насилствата ескалира и силите за безбедност ширум Ирак убија 36 демонстранти, додека 245 се ранети. Уште четворица демонстранти се убиени во Багдад, а повредени се 22. Демонстрантите ја обвинуваат владата предводена од шиитите за корупција и изразуваат незадоволство поради лошите услуги на јавните служби и високата невработеност. Угледниот бизнисмен од Малта, Јорген Фенех, понуди да сведочи против високи представници од владата во случајот за убиството на новинарката Дафне Каруан Галиција. Тој исто така изјавил дека и премиерот на Малта има судирни интереси во тој случај. Адвокатот на Фенеха, кој е уапсен минатата недела во врска со убиството, изјави дека премиерот Джозеф Мускат не би требало да биде вклучен во одлуката за помилување, зашто тој е меѓу лицата кои може би имале интерес помилувањето да не се одобри. Галиција беше убиена со активи на бомба во незиниот автомобил близко до незината куќа, а за поставување на бомбата обвинети се тројца мажи, но властите засега не успеа да откријат кој ги поставил. Вообичајната пракса со казнување на несовесните возачи не дава резултати поради што во светот се смислуваат поефикасни решенија. На Тајланд нацртани се пешачки премини на посебен начин, принудувајќи ги возачите да погледнат и да застанат. Обидувајќи се на креативен начин да се намали бројот на пешачки несреќи на периферијата на Бангкок, нацртани се лебдечки тродимензионални зебри. Пешаците што ја преминуваат улицата изгледаат како да одат по штици што лебдат неколку сантиметри над патот. Слика што збунува, но и што ги тера возачите да застанат. Играта со перспективата ја направија 50 ученици и волонтери од главниот влез на училиштето. Почитувани гледачи, ова беше се што подготвивме за првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!